се свесни за проблемот и во кои што се гледа дека сакаат, бараат помош за конструктивно да го решат. И кај себе, и кај детето после. Меѓутоа има и родители кои што го одбиваат тоа како факт. Дека не Моето дете не е такво. Не е такво моето дете. Моето дете е направило така и така заради тоа што е предизвикано. Значи, сигурно и он на него нешто му прави цело време, за да он така реагира. Он не е таков. Тоа е така. Значи, тоа е одбивање на проблемот комплетно и кога ќе си отидат они дома после и кога пак родителите ќе му викаат: „Не е така, нема врска, а значи он ти кажа така, он тоа ти рече, па ти заради тоа него го тепаше, заради тоа го сопнуваш“, си бараат алиби, да, си бараат оправдување. Е, тука има проблем, да, со таквите родители и со тие дечиња, не знам, мислам, решение не гледам тука, се додека не се постигне таа свесноста кај родителите дека не е добро, дека воопшто не е добра насоката во која што се движат.